Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ најостро го осудува вандализмот врз споменикот на децата бегалци. Власта мора веднаш да реагира и да го пронајде сторителот, бидејќи ваквиот вандализам е поради нивната неажурност и несанкционирање. Власта е неспособна да ги заштити спомениците и да го обезбеди јавниот ред и мир. Вчерашното оштетување и вандализмот врз споменикот на децата бегалци е уште еден доказ дека власта не се грижи за културното наследство. Оштетен е делот со Султана, мајката на Гоце Делчев, на кој што пишува: „Татковината копнеж на прогонетите.“ Кому му пречи Македонија и кому му пречи нашата историја? Споменикот на децата бегалци ја симболизира голготата и маката на над 28.000 деца Македонци од егејскиот дел на Македонија. Тие тргнаа, протерани на сила, талкаа по цел свет, се раѓаа, умираа, каде што патот ги водеше, каде што ќе ги најдеше судбината. Ве молам, барем оставете го споменот за мртвите. Недозволиво е власта да дозволи иживување со децата бегалци. Неадекватниот однос со културните добра мора да запре. Апелираме веднаш да биде најден сторителот и истиот да биде соодветно санкциониран. Ви благодарам.